Берово се премисли за цените на сместување во новиот старски дом, па во новиот оглас за прием на станари, наместо првичната цена од 25.000 денари, старите лица кои ќе сакаат третата доба да ја поминат во оваа општинска установа, ќе плаќаат 15 или 18.000 денари. Со размислување дека сепак пензионерите, старите лица немаат толку и примање и не можат да ги користат услугите на старечкиот дом, ние се одлучивме дека со проектирањето на новиот буџет на општината Берово ќе предвидиме средства, ставка во буџетот за субвенционирање на старечкиот дом. Дали со оваа намалена цена на сместување ќе има економска оправданост Беровскиот старски дом? Со изградбата, тоест доизградбата на втората фаза од старечкиот дом, со оваа цена веќе ќе имаме економска оправданост, ќе имаме одржливост на работењето на старечкиот дом Доктор Иван Влашки. Интерес за сместување во старскиот дом во Берово има. Досега се примени седум апликации, а првите станари се очекуваат наредната недела. Инаку, старскиот дом во Берово е со капацитет за 15 лица и е прв во регионот кој ќе нуди 24-часовна грижа за старите лица. Домот е граден со финансиска поддршка од невладината Холандија Македонија и Министерството за труд и социјала, а вкупната инвестиција е 140.000 евра. Во соработка со истата невладина се инвестира во изградба на уште еден објект, каде ќе се сместат уште 15 стари лица.